Денес во Штип инфосесија на Фондот за иновации и технолошки развој за повикот за инструментите, кофинансирани грантови за новоосновани трговски друштва и кофинансирани грантови и условени заеми за комерцијализација на иновации. Целта на денешнава посета е промовирање на процедурите на фондот и како потенцијалните апликанти кои што ќе присуствуваат на овој настан да ги осознаат начините за успешно аплицирање до средствата од фондот. Во овој повик имаме два инструменти, кофинансирани грантови за стартап, спин-оф, трговски друштва и иновации и кофинансирани грантови за комерцијализација на иновации. За овие два повика фондот обезбеди вкупен буџет од 1 милион 450 илјади евра, што е за околу 25 компании кои евентуално би ги добиле средствата. Буквално, значи, може да аплицираат компании од било кои области, фондот не ограничува никакви, мислам, не фаворизира никакви компании или дејности, може да аплицираат сите, со тоа што би ги поканил сите заинтересирани да ја посетат страната на фондот, fitra.mk, каде што би се информирале подобро за начините. Инфосесијата е во соработка на Фондот за иновации и технолошки развој и Источнопланскиот регион. Има два инструменти, за едниот инструмент за стартап и спин-оф, фондот обезбедува до 30.000 евра, или тоа е 85% од кофинансирањето, преостанатите 15% треба да бидат обезбедени од страна на самиот апликант. Кај другиот инструмент, што е за комерцијализација на иновации, фондот обезбедува до 100.000 евра или 70% од вкупниот буџет, а преостанатите 30% треба да бидат обезбедени од страна на самиот апликант. Од претходните повици за иновации се финансирани 37 компании од сите сектори, но најголем интерес има од IT секторот.